Радио Милева. Емисија за здравје и општа култура. Здраво и добре дојдовте во новата 9-та епизода на подкастот Радио Милева, или како што ние сакаме да си кажеме, во втората епизода на втората сезона на нашиот подкаст. Тука сме повторно во истиот состав, Ирина Цветковиќ, Румена Божаровска и јас, Јана Јакимовска. Денес ќе разговараме за една малку сериозна, а и тема која што веројатно допира многу луѓе пошироко, не само нас, а тоа е говорот на омраза на социјалните мрежи и како би можеле со тоа да се справиме. И сега, освен нас, во оваа емисија ќе имаме еден специјален гостин, нашиот маестрален актер Ѓорги Јолевски, кој што го замоливме сликовито да ни прочита некои коментари на омраза кои што сме ги добиле, но затоа потоа. А за главната тема, Румена, ако сакаш малку да ни ја образложиш. Да, еве еден мал вовед, фала ти, Јана, и на твојот вовед. Еве, познато дека голем дел од нас и миленијалци, и джензи, и бумери, и джумери и така натаму, навистина голем дел од нашето време го поминуваме на социјални мрежи. И тука сме сведоци на секаков тип на коментари кои што се однесуваат многу често на социјални прашања. И сега ние три како милеви, сите сме се занимавале со некаков тип на активизам. Дали е тоа за женските права, дали е тоа ЛГБТИ права, дали се прашања на антинационализам. Сите, дали заеднички, дали посебно, сме се занимавале со тие прашања и некако сите имаме одредени искуства. Па еве, ќе почнеме со тоа, колку всушност можеме некако да реагираме на сите тие работи што ни се случуваат, бидејќи сме биле мети на таков тип на говор на омраза. Конкретно, мојот така најинтересен случај беше кога напишав една колумна, па не му се допадна на еден човек, па потоа некаква во инбокс ме пишуваше, па како класичен маж ми понуди сперма, се разбира. Тоа многу сакаат. Балканските мажи си имаат таква една обсесија со својот пенис. Така што јас го обзнанив, па потоа го пријавив. Не го пријавив откако ми се јави и ми се представуваше како полициски службеник, па ми се закануваше. Меѓутоа ништо не испадна од мојата пријава, добив по година-две известување дека не ми била прифатена. И колку што знам, голем број од случаите на говор на омраза, и тоа не беше ова ни за говор на омраза, бидејќи ми беше кажано дека многу тешко ќе добиам било каква реакција од правните органи на нешто вакво. Туку јас го пријавив за представување како службено лице. Но бев информирана дека од многу случаи што се однесуваат на пријавување на говор на омраза, речиси само 5 се земени предвид во последните години, а тие што се пријавувани од организации за човекови права, речиси воопшто не се земени. Колку што знам, и воопшто не се земени предвид. Па Ирина, ти малку повеќе знаеш за ова, и самата си била често, веќе долго години си миленичка на нашите Мразачи. Да, насилниците многу те сакаат. Така што еве, можеш ли ти да ни кажеш некој? Румена, би ти помогнале нашите институции доколку си премиерка, амбасадорка, заради тоа што си обична жена, уште и писателка, тоа треба да те почести кога добиваш такви пораки. Се шалам, ама и не се шалам. Уствари, всушност во Македонија, како некој кој што многу често и во огромни количини добивал закани, навреди, говор на омраза и слично, оно што можеме да го кажеме дека за исти акти институциите реагираат различно во зависност од тоа кој пријавува. Јас сум била закани, сум добивала како и вие сите, нормално од време на време, но многу често, малку повеќе, да. Но прилично многу. Никогаш ниту една институција не е застанала да ме заштити. Но кога тоа го доби британската амбасадорка, пред не знам колку години, истата вечер човекот беше приведен. Исто така човекот кој што се заканувал на тогашниот премиер Зоран Заев
беше за 24 часа приведен во полиција. Секако дека тие луѓе можеби нема да лежат затвор, но самиот акт дека некого приведуваш е доволно да свати дека прекршил закон и тоа да ги демотивира останатите. Такви, да речам, кога полицијата тоа го прави со таа цел. Што е она што го добиваш како искуство кога си подвргната на оваков тип на говор? Прво е дека навикнуваш. И добро, тоа не е лошо. Да развиеш дебела кожа е па и не знам, некаков подарок од цело тоа искуство. Но исто така добиваш еден континуиран стрес, една функционална како анксиозност, која што не ја препознаваш како проблем, туку се учиш да живееш со истата. И во таа смисла и ние денеска решивме да зборуваме за ова, за да не само се жалиме, туку понудиме некакви решенија како се справуваме со овие ситуации. Јас, например, низ годиниве научив да бидам дебелокожец за тие прашања, но исто така научив да поставам граница. Односно во некои ситуации да речам стоп. Пред една година поднесов кривична пријава, затоа што тој материјал мене навистина ме погоди. Тоа беше јавен материјал, објавен во неколку наврати, во кој што се тврдеше дека сум нацист, каде што мене овде на глава ми ставиле свастика. И една година е помината, јас немам апсолутно никаков одговор од МВР. Истата група која што тоа ми го направи, во последните години има над 50 објави за мене лично со моја слика и слично, што значи мене некој ме вознемирува континуирано повеќе од 2 години и нашите институции за тоа сметаат дека ништо, тоа е се дел од искуството. Да, тоа е дел од бидувањето јавна личност. Само за оваа година во Македонија ние имаме верификувано околу 100 случаи на говор на омраза и овие случаи апсолутно не се коментари на Facebook. Значи случаи на говор на омраза кој што поразбира текстови, објави и слично. Не е нечи вујко што напишал изнервиран после ручек. И тоа овие околу 100 се однесуваат на говор на омраза врз основа на род или сексуална ориентација или родов идентитет. Не ги настрана се бројките за другите се исто така големи. Значи, од органите во инбокси и во коментари, органите на власта не заштитуваат многу. Па не, и мислам, треба да се земе предвид колку е тоа сериозно. Јас имав искуство исто вакво, каде што ги забележав тие некои начини, структури како функционираат, како тоа обично оди. Например, вие искажувате свој став кој што воопшто не е проблематичен. Едноставно тоа е вашиот став за нешто. Вие тука не навредувате дека некого ќе убиете или дека не знам ќе го силувате и такви некои работи. Тоа не го правите, туку изразувате став. Откако ќе го изразите тој став кој што навредува една група само затоа што е, не знам, антинационалистички или профеминистички или за правата на ЛГБТ и луѓето, има како неколку точки жешки, тоа се случуваат како, не знам, 4-5 мажи, се разбира на социјалните мрежи, кои што потоа го како да го напалуваат своето стадо, со тоа што ќе стават слика од вас и некако ќе ве стават како мета, и потоа добивате, јас одма знам кога некој ме ставил, затоа што од тие 4-5, оти наеднаш добивам еден тон пораки во инбокс, во кој што не се како вие сега што ќе ги слушнеме во следниот сегмент од нашето зборување, многу се по-вознемирувачки, затоа што ви се закануваат дека ќе ве убијат, дека ќе ве силуваат и така натаму, и тоа навистина влијае, но еве за нашите решенија што зборуваме. Прво, решив и јас известни моменти да пријавувам, чисто за да постои некаде некое забележување дека тоа некој го направил, дека ние сме имале таков проблем во нашето општество. Второ, имате начин да се заштитите да не ги читате тие работи.
оти тие навистина лошо влијаат. Тоа е препорака топла од сите нас три. Да. Апсолутно Не ги игнорирайте, читајте. не ги читајте. Игнорирање, апсолутно. Со Тошеве ние нема да игнорираме сега. Третата опција е исмевање, која што ќе го направиме денес. Тие се тие три опции што може да ги направите во тој момент. Но поентата е, единствената е поента на сите тие работи да ве замолчат. Ништо друго. Тие едноставно на таков начин нормално ви влеваат страв и ве замолчуваат. Немојте да ќутите. Тоа е исто така уште една од работите кои што би сакала да ги посочам. Бидејќи да, сме имале ние насилство, меѓутоа не вреди да потпаѓате на идеите за тоа дека треба да молчите затоа што некој со вас е вербално насилен. Апсолутно треба само да си го да се држиме до своето. Тоа е мојата препорака. Едно нешто што сум забележала низ годиниве е дека секој пат кога ќе има некаков феминистички бран на социјалните мрежи, дека добиваме одговор, како одговор на тој бран, доста коментари навредливи со говор на омраза, меѓутоа начинот на кој што тие ни се пласираат и на што се фокусираат е многу интересен. Така, например, кога се случи нашето миту, кога се случи сега кажувам, не знам дали се сеќавате, јас добро се сеќавам дека голем дел од коментарите се сведува на објектификација на жената која што го пишува тоа дека била сексуално вознемирена во одреден контекст, односно или се потврдува тоа дека таа е згодна, па нормално дека тоа и се случило, или се чудат како и се случило бидејќи е грда. Да. Значи, како и да го сврдиме, нејзиното мислење и нејзината изјава се дискредитира по принципот што јас го нарекувам бите или не бите, и кога бите, и кога не бите, суштината е тоа дека тоа што ти го кажуваш веќе е тотално небитно, ти си еден објект кој што или е или не е цел на мојот интерес. И тоа верувам дека се случува и сега, и се случува не само кога станува збор за, да речеме, хаштаг активизам и такви движења, туку се случува и на индивидуално ниво жени кога имаат некаков свој став. Тоа е инструментот за дисквалификување на ставот. И убаво е тоа да се препозна и да не се влегува во замката, да не се одговара на тој низок, на таа ниска линија на дискусија. А исто така може да и треба да се земе предвид дека јас стварно не разбирам, ама имам чувство дека нешто е променето во последно време. Мислам дека во нашето општество дека просечниот македонец е просто нервозен човек, многу нервозен човек. Дали затоа што сме осиромашени, постојано во политички кризи, тоа не може да не делува. Точно дека социјалните мрежи, таа некоја анонимност или нетелесност, ајде да речеме, малце ги охрабрува или повеќе ги охрабрува луѓето да се впуштат во тој тип, но истото и на улица. И не е секогаш поврзано, не е секогаш со, не знам, некакви теми кои што можеби го разрушуваат светогледот на, или го негираат светогледот на тој што зборува. Па денес каде можеш да се паркираш кола без некој да те испцуе на улица, да, не знам, со некого не се протриеш додека поменеш без да те отера и слично. Во таа смисла, таа нека отровна токсична култура станува доминантна. Ние имајте го тоа предвид кога ви пишуват и просто така врамете го така дека или сакам или не сакам да бидам дел од оваа култура. И обично кога мене ми пишуваат грозни коментари, некогаш и ги оставам. Не ги бришам затоа што во очите на другите кои што го гледаат тоа, самиот му е тоа што јас не враќам, а тој некој пишува така, јасна е позицијата на оне што посматра. Но многу е важно во овие ситуации тоа да се постават граници, да се знае што е дозволиво, што не. Не секој навредлив говор е говор на омраза, тоа е едно. Второ, и не секој говор на омраза лесно може да се законски дефинира како таков, ниту па може би мора кривично правно да се бавиме со овој проблем. За мене е поважно да ја искреираме општество кое што е доволно зрело да се саморегулира. Па кога некој така ќе направи,
нема другите да му аплодираат, туку ќе влезат и ќе му кажат Да. Малку љубезност. Да. Ако може малку да се однесуваш како човек, а некако не би рекла ни животно. Веќе после мечка и маж дебатата, малку поинаку ги гледаме животните. Многу е интересно ова што го кажа за улица и за социјални мрежи. Мене ми се луѓето не надвор, туку во кола кога се. Кога се обкружени внатре некако заштитени во своето возило, тоа е исто како кога се пред тастатурата и пред екранот. Ништо не можеш. Тука се најагресивни, пцујат, врејаат, свираат и се бутаат. Тоа е таа нервоза што ја велиме, која што само прогресира. И можам да кажам дека различни социјални платформи на различни социјални платформи различно се гледа оваа агресија и би рекла дека еве според нашите искуства најголемата агресија што ја доживуваме е на Facebook, омилената социјална мрежа на бумерите. Фейсбум. Сега би сакала, веќе кога сме кај тоа, го викнавме нашиот пријател Ѓорги Олевски да малку да ни ги прочита нашите омилени коментари. Главно се од Facebook. И тие се осврнуваат и на сите овие работи што ги кажавме, посебно во однос на тоа што сепак сме 3 жени. Најголемиот дел од говорот на омраза е фокусиран врз жените и врз ЛГБТ и лицата и, ако не се лажам, врз етничките малцинства. Етничките малцинства, мислам етничките други. Да, зависи од кого секогаш е другоста. Ама тоа е жени, ЛГБТ и етничкото малцинство, така што, тоест етничкиот друг, така што и во нашиот случај се разбира дека е тоа. Начинот на кој што не навредуваат е многу специфичен. Ќе го видите, а потоа и ние малку ќе поразговараме на таа тема. Најдете провалија, спасете се од светот. Човечкиот род вас три не ве заслужува. Изгледа, пробавте со мажи и деца, ама не тргна работата. И сега ќе јадете лајна за тоа како не чини. И двете сте забегани. Вашите родители требало да користат куртон. А вие да не сте против правење на деца, а? Глупи едни. Нешто како се глупо да е за вас. Свадби, бебиња, песни. Еј, да погодам, сите сте немажени, а? Имала партнер. Па малку се уплашил. Не малце? Не. Умрел од страв, гледајќи го менталниот беден склоп. Ве се уплашил? Што е? Па не е времето како сега. Старлети, инфлуенсерки, како тебе. Тогаш си биле домакинки. Таквите како тебе, за еден лайк на TikTok ќе се потепаат. А ти сирота, не знаеш едно јајце да спрзиш. Летај магариња. Колку деца имате? Или немате, а? Овци нестрижени. Кај грди, па таму и глупи. Продаваат муда за бубрези. Оди шетаја мачката и не замарај, стара. Море, не е нормална жена. Дискутабилно е дека е жена, зашто е ружна како курац. Ама тоа не значи ни дека е машко, зашто премногу е кобилеста за да биде машко. Не знам, дали е лесбејка или педер, или тоа е дискутабилно. Ама барем сигурно е дека е ружна како курац. Па намалете со тоа феминизмот. Оставите не нас останатите да си уживаме што сме жени и не глумиме ниту мажи, ниту еднаквост. Магаре да ве обчекори. Офарбај се, Мари. Жена си. Кој воопшто ги слуша ретардинара? Кој воопшто ги слуша ретардираниве, мене не ми е јасно. Сестро, да беше умна, ќе си го зачуваше нашиот автентичен јазик.
Не може да се трескаш со таа англиските фрази. И малку тоа косичката среди си, ја сепак жена си. И не се вика идеме, туку одиме. Па намалете со тоа феминизмот. Оставите не нас останатите да си уживаме што сме жени. И не глумиме ниту мажи, ниту еднаквост. Магаре да ве обчекори. Офарбај се, Мари. Жена си. Кој воопшто ги слуша ретардинара? Кој воопшто ги слуша ретардираниве, мене не ми е јасно. Сестро, да беше умна, ќе си го зачуваше нашиот автентичен јазик. Не беше да се трескаш со таа англиските фрази. И малку тоа косичката среди си, ја сепак жена си. И не се вика идеме, туку одиме. Па, Каква поезија. Еве, јас би ве прашала вас две мои кокошки и кози, овци нестрижани и така натаму, што, еве, каков заклучок вадите од однос на тоа на каков начин не навредуваат и зошто? Еве, нека кажам на што не се Чекај, фарба. побелената, ми побеле уште малце косичката од коментарите. Знаеш како, уна на што сум благодарна е мојата седа коса, бидејќи сега никој за прв пат во мојот живот не го споменува мојот голем нос. Така што фала и на седата коса што ме спаси од мојата најголема несигурност. Многу интересно дека имаат некои точки кои што се повторливи, што покажува дека тоа се упоришта на критиката. А тоа е тоа што нека од нас не се фарба, тоа што немаме деца. Што не е баш точно, Иако ама и имаме, што е битно. Мене ми е убаво да мисла дека немаме. Да. Кои што веројатно, да, дали имаме или немаме деца, како изгледаме, И мачките се деца. Дали сме мажени? дали сме мажени, да. Тоа е и нормално не врегаат како со тоа дека сме животни некакви, обично се тоа, нели, овци, кози, кокошки и така натаму. Доста интересен репертоар. Исто има Рурален. фиксација со магариња која што мене ми е многу Да. интересна. Дали ги летаме, дали треба да не обчекорат. Да. Магарињата се тука некаде. Јас сум изненадена дека не сме добиле коментар дека сме неебани. Тоа е најчесто тоа што ни го кажуваат на жените, така да гарант ебано изгледаме. Изгледа, да. Тоа се второто прашање мое. Мислам, очекувавме дека такви работи и тоа овие се на Facebook. Тоа е многу интересно. Има повремено и на Инстаграм некој ќе откачи нешто и многу ретко на YouTube. Ама ова е како лавина доаѓа од Facebook. Јас сум навистина убедена дека бумерите не знаат нешто што ќе си го помислат така најдлабоко во себе, што не би требало да излезе на површина, не знаат дека тоа всушност и можеби не треба да се напише така јавно и излагуваат со една агресија која што мислам дека не е во склоп со нивните познавања на тоа што е интернет, што е јавен простор. Иако морам да кажам, оваа забелешка ја добив од еден, како се века тоа, познавач на мрежите, дека всушност говорот на омраза е најсилен на Facebook и на TikTok. Да. И Тикрок. Тикрок. Да. На Инстаграм помалце, што се тие го врзуваат тоа со возраста, генерацијата, значи бумерите и Gen Alpha и Z, значи младите се тие кои што се радикализирани, Да. а миленијалците не Што сме најдобри. повторно да кажува дека сме најбољи. Да. А инаку, не, Твитер воопшто не го ни, тоест X, не го ни земаме предвид. Тоа е еден кенеф на човештвото, посебно во Македонија. Тоа е, јас пробав таму, тоа се некои инцели, најниските страсти на човештвото, мислам дека се кријат под тие анонимни профили, така што не ни вреди тоа да го спомнуваме. Јас не сум се уште не ми е јасно како и со фактот дека Илон Маск го презеда таа платформа, луѓето се уште не се откажуваат од неа. И уште нешто сакав да кажам. Има одредени теми кои што така што се вели тригер. Англиски збор употребив.
Тоа е на Јана, твоето... You name it. Има некои посебни работи што ги вознемируваат. Еве, може ли да поразговараме за тоа, кои се риловите кои што најмногу го вознемируваат просечниот бумер? Мене, јас го јадев многу за кога зборував за обичаите на свадбата и кога се насмеавме за тие новокомпонирани... За валцерот. За валцерот кога се насмеавме на крај. И за бебињата кога им слават месечници, тие... За бебињата го јадевме исто, да. Така што тука, бракот и семејството не смееме ни да се насмееме на таа тема, мислам. Само со дигнитет. Само со дигнитет, но затоа човекот кој што е за брак, за традиционални вредности, така фино ќе ве опцуе. Така лесно ќе му излезе зборот курац од уста на тој човек кој што смета дека семејните вредности треба да се заштитат. За мене тоа се гледа дека се насилници кутри семејства. Јас имам еден лакмус, тоа ми е ми се докажало исто често. Колку повеќе краци има сонцето на профилната, толку поотровен коментар ќе добиеш. 100-0. Ајде, еве, уште едно прашање на крај. Зборувавме за некој, тоест не прашање, јас сакам да споделам нешто. Во однос на начинот на кој што еве овие луѓе се однесуваат на социјалните мрежи, можам да направам паралела со насилниците во нашите лични животи. Тие се однесуваат исто како, буквално како некој партнер насилник. Има една тактика што ја има, тактика која што ја користи насилникот, која што ја има една психолог, американка, ако не се лажам, Дженифер Фрајд, ја има поставено и го имам сретнато ова, ако не се лажам, кај Ребека Солнит. Тоа е тактиката Дарво. На англиски е Deny Attack, Reverse Victim and Offender. На македонски, како се убаво си го преведов за да не ме мразат. Кај беше бе? Сега го изгубив. Тука ми е. Порекни, нападни, замени жртва со престапник. Значи, наместо да во моментот кога вие на некој ќе му кажете ти сега ме навредуваш, тој вика не. Тоа е denial, значи порекни, ти мене ме навредуваш со твојот став и потоа јас сум жртвата. И сега ние секогаш, тоа се случува во секојдневните односи со насилници. И многу интересно бидејќи е сосема контраинтуитивно да не се браниш кога некој на таков начин ќе те нападне и ти ќе речеш, ама не, јас не реков дека, јас апсолутно не мислам така и сега тоа што и така се шират и лажните вести. Тоа што тие вас ве напаѓаат, вие толку често го повторувате дека не е така, што тоа на крај станува тема и станува вистина. Контраинтуитивно е да игнорираме и да не или се да се осврнуваме. разобличи оваа тактика. Ова што го направи Тоа. Јас одбивам да влезам во твојата игра. Не само што одбивам, напаѓам. Јас сметам дека треба да се нападне. Па тоа е напад кога кажуваш дека користи Точно. тактика. Тоа ви е нападот. И цело време мора да се овде јас го испитав неколку пати на социјални мрежи, откако ја научив тактиката, уште на времето кога многу повеќе се карав на социјални мрежи, го истражив ова. Ме напаѓаа нешто беше нешто за протестот нешто на црквата кога протестираше против правата на жените и на ЛГБТ и луѓето. И грозните работи што ни беа кажани нам беа заменувани со нешто таму едно нешто што некој кажал лошо за црквата. Мислам што е некоја безвезна работа. Но таа од тие лица што напаѓаа постојано беше ставана како вие ова која го направивте, една работа е да речам, некоја беззначајна. И сега наместо да се сватив што сака да ми го направи насилникот, тоа на нив им доаѓа природно на некаков начин. На нас не ни доаѓа природно. Тоа што сватив дека треба да се прави во тој миг е дека само треба да го повторувам моето. Го повторував во секој коментар и победив. Ама и што еден совет од мене, за да можете воопшто да бидете спремни за вака, мора кога ќе добиам таков коментар или кога имам, најчесто кога имам оние демначи, мразачи кои што одат по мене дигитално и блујат отрови, не се одговара веднаш. За да може рацијото да преовлада во тој момент, во таа бура од стрес и вознемиреност, многу често знам да одам да истрчам. Сакам трчање, џогинг и слично, или не знам,
Ќе си кажам, не, сега ќе направам ова, ќе излезам овде, ќе ги измијам судовите, или ќе си дадам време за не знам, 2 часа, 3 часа, 48 часа од овој момент ќе одговорам. Тогаш имате време да се соберете, да разберете дека не, Да, точно. да ги разберете и тактиките кои што ги користи и да одговорите на таков начин. Супер. Или никогаш и игнорирање е најдобриот одговор кој што да, треба да се даде апсолутно. во дадени моменти. Јас знам да си го применам кога ми е многу тешко, кога ќе се соочам или со масовен напад на омраза или со таква, нели, од повеќе страни кога доаѓа. И тогаш мојата тактика е Па еве, ова е супер, можеме Ѓорги да го пуштиме како го кажува истото. Во следниот сегмент ви оставаме со уште малку бисери, уште еднаш голема благодарност до Ѓорги Олевски и тука завршуваме со сегментот. Скопски лигушки. Дувавте од цевката да направите кока-кола да издржи цела вечер. И ти мислиш, оти многу си смешна, интересна и паметна? Тамо покри се. Ја откри Америка козо една. Го нема заев више, ни пари, го нема заев, више ни пари ќе видите, ни моќ. Кои клошарки сте. Само ниво уличарско, клошарско и селјачко. Кокошки собрани на едно место. Клошарки. Лигли невидени. Скапаници. Домајкинки. Колку сте ретардирани, Господ да ви е на помош. Бог да ја чува Македонија. Во наше време. се враќаме во реалноста не со рубриката Враќање во реалноста овој пат, туку со рубриката Во наше време. Минатата епизода ве замоливме за некаков фидбек за песни, па нешто добивме. Ирена, ќе ни раскажеш ли што добивме? Ако минатата емисија, епизода, зборувавме за, да речем, темата на љубење на млади девојки во рок-н-рол музиката, побаравме од вас да ни испратите во инбокс слична тема која се обработува во песни, ама од ексио просторите, и фала ви, добивме супер предлози. Ке си правиме муабет за истите. Почнуваме со Желко Самарџич. Најпопуларен беше. Да. Мислам беше и првото што го добивме. Тој беше добриот Желко според мене, но и другиот не беше добриот Желко. Првото што го добивме. Песната е Грлица од 1996. Нема целата, но ајде, една. За едно ноќ крај мене ти би дала цел свет, а јас све што имам за твоих 25. 2001, 5 години подоцна, Желко Самарџич. Јас се извинувам, тука морам едно мало интермецо. Бубалицата истражи. Грлица кога излегува, веројатно добил некаков вид на коментари Желко Самарџич за тематиката, нели, постар маж, помлада жена. И има неколку интервјуа на кои што налетав, во кои што вика дека песната всушност е со намера да ја осуди таа динамика на врските. Значи, дека тој не оправдува постари мажи кои што имаат врски со помлади жени, он има и керки и не сака тоа да им се случи и така натам, значи генерално ставот е дека тоа не чини. 5 години после тоа, те молам, Ирена, кажи ми. Па одлично, фала ти, на 5 години после тоа, права љубав година не број, Желко Самарџич, 2001. Ни 20 немаш лета, значи 5 години помладо пат, па ти седа коса смета.
кажеш да си хтела раđe, ако може нешто младже, ко ти каже то да младже мора бити сладже. Ко то каже да то младже мора бити сладже. Кој вика бе дека Шта речи, а не заплака ти. А Румена, како би било кога истата оваа девојка што и смета седа косан, или а не треба да и смета, би испеала истова ситуација. Па мислам дека Јана тоа преска го убаво го опиша. Тоа би било као доаѓа млада девојка и пее ах ти и твојот бастун. Својата седа коса, колку ве сакам. Баш си секси со твојот голем стомак и твоите големи меснати ушни, како се викаат овие, кременадлички и влакната во ушите ти ги сакам. Неверојатно која дрскост. Мислам, овој муабет, овој супер ретрачов на почетокот што го кажаш дека ета пробал. Мислам, песната која ќе прочиташ, апсолутно во неа нема ни трошка иронија. Теби треба некој снажан, некој јак и сигурен, а не човек као ја од живота уморен. Цело време ова се некои дедовци што бесрамно се ренадираат млади девојки, уште се лутат дека младите девојчиња не се многу напалени по нивните смежурени телца. Зависи која песна. Во некои од песните девојките, иако им се смежурени телцата, се многу напалени. Следна која ни ја пративте е месечина од Дино Мерлин. Месечина ко дукат жут, ти доволно млада, ја доволно луд. Месечина ко дукат жут, ти доволно жена, првије пут. И сега, јас почнав сега да размислувам за таа машка обсесија за првиот пат. Мислам, неверојатно, колку е силна таа обсесија со тој прв сексуален однос, да се биде тие да бидат прв на некоја. Тоа е прилично важно. Да се испеат песни за тоа да се насликат. Чаршав, човече, во традицијата чаршав со крв дека прво се беси цело село, цел град да види. Мислам дека само на мажите им е важен тој прв пат. Ние стварно гледаме да го заборавиме. Апсолутно. И тоа знам зашто, предпоставувам дека знам зашто има важен, заради нивната длабока несигурност во себе и во својот орган, кој што многу сакаат да го сликаат и да го праќаат. Жената која што немала партнер, нема репер. Не може да компарира. На оваа димензија. Добро, секако има не сум врска и со помислила. женската сексуална чистота и слично. Меѓутоа, мислам дека никој, мислам дека сите се бават всушност со првиот пат, освен жените. Не се бават, Јас не сум видела нешто многу во женска, не знам, литература, сликарство, нешто некоја да се бават со, да го мислам, во принцип првиот пат за многу жени, кога жените раскажуваат за овие искуства е така некако, гледаш да го заборавиш, све е трапаво, смотано, болно, Крв тече. не знаеш што ти боли, се случува. да. Тоа како да вадиш зап Да. прв пат, мислам. После кога ќе ги извадиш сите колку ти е убаво. После веќе. Ама секако е маркирање на територија. Тоа е тоа. И едноставно кога ќе влезеш ти прв си влегол таму и тоа е тоа, како мочање на дрво. На кут. Прилика за тоа, Па за тоа дури е и да толку битно. мочнат, ако немала претходен партнер, нема да знае дека тоа не е окей. Да. Да. Следна е Идоли, ти си моја чоколада. Јас сум твоја чоколада и да не си тако млада, ја би те љубио или и да нема оног гада. Прво е да си тако млада, А после после тоа, демек, ако не си толку млада, ја ќе те сакав, ама после тоа се премислува и вика, да не беше тој гад, Гад. сепак ќе те сакав. Значи, како да ви кажам, годините не се битни, како што беше права љубав година не брои, или исто така во зборовите на познатиот педофил и силувач R. Kelly, Age is nothing but a number. Истото се појавува или што би и рекол кај нас. Желко Самарџич, не суди по амбалажи. Добро, имаме уште. Тоа е една тема во југословенската музика. Види, ова со чоколада е интересно затоа што не е невидено. Тоа е уште една тропа, да речам, кога жената е представена како храна која што треба да се конзумира. Во многу често во музика, во спотови, и кога ја добив оваа песна, мене одма ми текна на спотот на Кети Пери, Бон апетит. Не знам дали сте го гледале. Страшен е спотот. Значи, почнува со Кети Пери како замрзнато месо во кеса, кое што се сече со нож, па ја фрлаат како тесто, после ја фрлаат во
некое брашно, ја месат 12 мажи, кои што сите се во униформа куварска, со капа, ја месат, па ја не знам, со храна поливаат, па ја ставаат, ја варат во вода и на крај ја сервираат, ја носат на маса, каде што исто дузина мажи со пури, со пари во раце ја конзумираат. Језиво. Така што нашава XU е мало маче за тоа што Не сме сега. имале многу храна, толкош имаше Да. чоколадо и смоки. Така што тоа им било веројатно инспирација. Да. Ние пративте Апокалипса од Рундек. Ти си премлада, јас сум престар за чекање, мирис у зраку мекање, откада твоје срео сам очи, сан ове ночи почиње, што исто е само класика, Да. некоја романтизирање на... Стар маж и млада жена. Југословенка ми е интересна. Чисто Југословенка заради е тоа што го зборевме, млада е, ама се знае, што да. исто супер алиби. Не И често југословенка се- на Брена, само чисто пошто сите Аха, мислат, да. него на педжа да бои. Да. Има само 16 лета, тако млада веќе све зна. Е. А види само како се носи, има плави, прамено коси. Аха. Тоа е тоа. Значи, тоа е некоја исто така романтизирана верзија на сама се го барала. Да, Кажат, да. и тоа го кажувале постари мажи кои што се во кои што љубат млади девојчиња, ама там таа има 16 години, ама све знае. Да. You know what I стварно, mean. Што може да знае 16 годишна девојка? Што може се да знае девојка на 16 години? Сега, освен овие негативни примери, повторно како горда македонка, морам да кажам дека една позитивна, и со тоа мислам би ја завршиле оваа рубрика, е Пеце Алпина и оди дома малолетничке, каде што гледаме загрижен возрасен човек кој што подучува млада девојка да си оди. Исто така да кажеме дека ќе допринесеме до македонскиот интернет, срам да ви е, нема лирикс, односно текст за оди дома малолетничке. Ние го напишавме и ќе го објавиме. Млада си, мислам, оди дома малолетничке, многу млада си за љубење, оди дома јас не сум тој што ќе биде само твој. Браво, Пеце Алпина. Јас извинувам, морам малку да ја раскршам романтиката на оваа песна, Добро, затоа сега што немој да да не. Па некако сладко ми е да победи Пеце Алпина. Да, може да има. победи рефренот, меѓутоа песната е малку страшничка, Да. затоа што всушност чинот се бил случил. Да. И јас само сакам да поентирам со тоа што не му е проблем што е таа малолетна, туку му е проблем што е млада и не може да издржи. Вика, би не сум рекол? Казанова, мила, свати ме. Не му се дига толку тоа. Стани, облечи се и оди си, се што било меѓу нас забора. Леле, кутри пеца. Но, оди дома малолетнички, многу млада си за љубење. Убаво е да завршиме на позитивна нотка. И Бог да ја чува Македонија. Секако. Амин. Враќање во реалноста. Се враќаме во реалноста. Последната рубрика од секоја епизода на Радио Милива ќе зборуваме за случаи во светот кои што се однесуваат на родово засновано насилство, особено на сексуално насилство. Минатиот пат зборувавме за случајот на Жизел Пелико во Франција, а сега поттикнати од она што се случува со PDD, ќе зборуваме за тој случај. Јана повели. Да, јас си дадов една задачка да седнам малку да ги сублимирам работите за нашите гледачи и слушатели. Ова што ќе го чуете, нели не е ништо ново, се ќе најдете на порталите на интернет. Меѓутоа, она што сакам да го спомнам прво, значи Puff Daddy, P. Diddy, моментално е натоварен со неколку обвиненија. Кои се тие обвиненија со кои што е натоварен? Вели вака: киднапирање, дрогирање и присилување на жени на извршување на сексуални активности, некогаш со помош на огнено оружје и закани за насилство, сексуално вознемирување, силување, неконсензуална порнографија и секс трговија, на што се додава и оптужбата рекетирање. А што всушност правел Диди? Диди се прославил низ годините со велелепни журки кои што ги организирал на своите имоти, кои што ги нарекувал фриковс. Не знам како би ги превеле, не е ни толку важно.
Фриков се забави на кој што Диди викал своји колеги од музичката индустрија, секакви славни личности од шоу-бизнесот американски и пошироко. Исто така за време на овие журки тој изнајмувал мажи сексуални работници кои што биле изнајмени за да имаат секс со жени кои што не биле сексуални работнички, туку жени кои што тој ги пресилувал да имаат секс со тие мажи, а неговата публика тоа го гледала. Сето ова тој сам го режирал, го оркестрирал, го аранжирал, го снимал и најчесто дури се случувале тие сеанси и мастурбирал. Она што се дознава е дека на жртвите им се давани наркотични средства за да бидат послушни и покорни при овие сеанси и за да ги издржат, бидејќи тие траеле и по неколку дена овие забави. При што секој пат кога тие не сакале да учествуваат и да бидат покорни, биле физички, емоционално и вербално малтретирани од страна на Диди. Толку биле напорни сите тие журки и толку супстанции имало нели во тие неколку дена, што после тоа сите учесници морале да бидат подложени на инфузија за да можат да се опорават. Дури самиот Пит Диди земал инфузија. Да. Исто така, откако нели случајот експлодира и откако се врши претрес во неговите домови, успеваат да запленат околу 1000 шишиња на масло за бебиња и лубриканти кои што биле наменети за користење за овие забави. Она нели што се зборува сега е дека Диди, односно Шон Комс и неговите соработници, значи не е сам, учествувале во чинови на насилство, закани за насилство, закани по финансиска штета по углед, вербално малтретирање, но и киднапирање и подпалување секој пат кога сведоците на тоа што се случувало потенцијално би можеле да го загрозат неговиот углед и неговата репутација. Сега како воопшто доаѓа до тоа да се разоткријат овие забави, тоа е секогаш она што е интересно. Најчесто кај сите овие големи скандали се доаѓа од еден човек, во овој случај една жена, една храбра жена која што излегува со лично обвинение против Шон Комс, односно Каси Вентура, пејачка, е бивша девојка на Диди, која што си поднесува лична тужба за малтретирање, односно вели дека во 2018 ја силувал и низ годините континуирано бил насилен во врската, бил насилен физички, но и психолошки и имал обид да наметне целосна контрола врз незиниот приватен и професионален живот, значи да ја контролира максимално од сите аспекти. При што во текот на ова нели излегува едно видео кое што таа го пушта како тој физички ја напаѓа, ја тепа. Јас морам да кажам дека тоа немав стомак да го пуштам. Страшно е видеото, јас го видов, страшно е, да. Така што се почнува со ова обвинување, кој што нема врска со овие забави. Да. Меѓутоа, тоа ги охрабрува луѓето, жените, жртвите кои што биле некој дел од овие, меѓутоа некои и независно напаѓани, почнуваат што анонимно, што со име и презиме да излегуваат со обвиненија против Шон Пафи Комс. Најчесто обвинувањата се следни: силување, дрогирање, силување, снимање, присилување не само на жени, туку и на мажи соработници да бидат дел од вакви представи, како да ги наречам, хорор представи. Така што ова сето почнува минатата година во ноември, мислам дека Каси Вентура ја пушта првата пријава. До сега има најава дека ќе има некои 120 веројатно индивидуални тужби против Комс за
тоа што се случувало на тие забави, за тоа таа енормна бројка на жени кои што тој присилно ги вклучувал во тој секс спектакл, односно тоа групно Оргија, силување, малтене, да, бидејќи тоа веќе не било ни прашање на Да, нема ништо проблематично во тоа да се прават секс забави, оргии, каде што имате согласност од сите учесници кои што не само согласност да учествуваат, туку во било кој момент кажат не, доста е, јас излегувам, јас влегувам и така натаму. Се е тоа, ако се станува збор за возрастни лица кои дале согласност и даваат, ништо проблем. Тоа што е проблематично и тоа што е дел од кривично правен прогон се овие изнуди, уцени, присилби, другирања, секогаш кога нема согласност. И тоа е, често знаат луѓето да го разбираат тоа малце пуритански, се забавувале. Не е проблем да се забавуваат, начините на кои што се забавуваат. Проблемот е тоа, снимката што излезе со тепањето е токму тоа во хотел е, мислам, и не. Не и дава да си оди. Не и дава да си оди, тоа е Да, работата. да. Таа сака да си оди, неговата девојка сака да замине, не и дава ја шутира на земја. Да. Прочем и на жртвите, се извинувам што те прекинувам, тоа им се случува. Тие се малтретирани, навредувани, понижувани, тепани и не им е дозволено да напуштат. Значи, секој момент кога тие сакаат да покажат непослушност, односно да не се покорни, тогаш го добиваат насилството. Тоа е нешто што и го добивме како коментар, имаше еден интересно прашање. Во тие прашања секогаш кон нашата последна рубрика кога зборувавме за Жизел, во тие прашања секогаш стои еден тип на осуда, иако прашувачот секогаш вели не, јас не сум за силување, ама мене ме интересира зошто како она не знаела дека е дрогирана Како може или зошто некој да те она дрогира да не знаеш? да не знаеш тоа. Мислам тоа апсолутно е. Па може. Прво и основно не само што може, второ истражи го феноменот, тоа веќе не е нешто што сега ни е ново. Ние знаеме дека како жени сме често, во Америка луѓе си ги пазат пијачките, да не е случајно некој на дејт им стави, затоа што дејт рейп, силување за време на состанок, тоест на романтичен состанок, не е ништо необично. Гледаме преку тоа што го правеше и Бил Козби и редица други селебритиз и така натаму, и маж Доминик типот што е на Жизел сопругот го правел тоа. Тоа не се необични работи, тоа се едноставно механизми на кои што некој кој има моќ, кој има пари, кој има влијание, кој го води цел бизнис, може да ти наштети. Ти не можеш да излезеш после тоа како жена во јавност да кажеш, бидејќи ќе ти речат зошто не си отишла, ти си таа која што има сомнителни сексуални сексуален морал, зашто си била воопшто на секс журка, што си барала таму. Исто така дека е во врска со него била околу 10 години, ако не се лажам. Зошто не си го оставила? Зошто не си го оставил? Иако тоа е просто кога имате да речеме обвинување за силување, најмалку е важно дали таа требала или не требала. Тоа се споредни теми. Тоа ниту јавноста, ниту судот треба да го интересира. Нас треба да не интересира тоа. Зошто, толку многу луѓе одела на тие забави. Тоа што го зборуваше ти, Ирена Преска, за конзумирањето на жената, кога ја гледаме како тип на храна, во спотот на Кейти Пери што го посочи и песната Чоколада од Идоли. На журките на Пи Диди имало жена која што служела како шведска маса. И ти ја јадеш и како што повеќе јадеш од неа, ти ја разголуваш на луѓето, тоа ти ги гледаш, они проаѓаат покрај тоа објективизација на женското тело, како да е тоа нешто сосема нормално. Да. И никој не помислил дека може би нешто тука, тоа целиот Холивуд прошатал на тие забави, вклучително и Новак Џоковиќ, немојте сега да му тепате, што да правам ете бил. Да. И тоа е сега, мене ми е исто интересно дека феноменолошки. Многу е важно, на луѓето има важен тој трач кој бил кој бил таму. И некако фокусот оди за жал на тоа. Мислам, окей, некогаш и тие работи да се знаат ако јавноста го бара во ред, меѓутоа да не се заборави она што е главното, зошто е тој. Па не можам просто да разберам некој спортист кој што постојано се прекрстува и го е голем верник и стално го спомнува Бог или не мора спортист кој да е, кој што може да премолчи таква забава на која што лежи жена како храна. Да.
и ја јадат. Не знам, тоа резултира така што тој доаѓа на негов надпревар. Мислам, сакам да кажам, не само што нема осуда, напротив. Другари Таа се. забава станува од таа забава натаму стануваат пријатели. Па во таа смисла тоа лицемерие единствено е можеби интересно. Да, тоа е интересно да се разгледа, меѓутоа мене ми е секогаш криво кога фокусот ќе отиде само таму, а ќе се заборави ова. Инаку од друга страна тој момент, феноменот на тоа да ги имаш сите тие славни луѓе на едно место, зборува за многу слоеви во таа мрежа што се случува, затоа што не е само јас сум јак фраер, гледате кој ми дошол на журките кај што јас стиго, нели? Туку со тоа он успева да си ја устоличи својата моќ уште повеќе. Ти ги имаш кремот на Холивуд и не знам кои, на спортовите и на музиката и на се, ти доаѓаат на твоите журки, па ти си многу јак и тие се ќе направат тоа да остане скриено заради себе на крајот на краиштата. Да. Треба ова, не случајно го зборуваме овој случај сега за Диди, овие јавни големи случаи светски, затоа што тоа се едноставно начини на кои што секогаш функционира моќта. И кај нас кога ќе се појави некогаш голем моќник кој што силувал, кој што малтретирал, кој што треба да го знаеме дека е истиот склоп ментален, истата структура на насилство се користи секаде, па и во овој случај. Па дури и во разгледувањата на овие или во рефлексиите од овие случаи, повторно, особено кога е ваков голем случај каде што цел свет се бави со оваа тема, сите медиуми, гледате дека фокусот е токму на PDD, точно, на славните луѓе кои биле, најмалку имаме ние пристап заснован на жртва. Да. Ние најмалку зборуваме за жртвите, какви се тие трауми низ кои што минувале, како стигнале до пријавување, што се случува сега со нив, имаат ли поддршка во овој процес. И што ќе се случува во процесот? Некој од нив, неговата девојка, ајде да речеме дека има некаква моќ, има некакви привилегии во општеството, меѓутоа дел од оние сексуални работници, работнички кои што се, верувајте, немаат. Да. Што ќе им се случува ни во животот и во овој и во другите случаи, едва и да знаеме. Исто многу е интересно, бидејќи ова не е прв случај на таков тип на насилник. Ги имавме Епстин, Вајнстин, Аркели, Козби и така натаму. Феноменот на овој тип на насилник очигледно нема крај и не можеме да го гледаме само низ една призма. Оти нели замката во која што јас малку ќе паднев, беа текстови кои што сега го анализираат од аспект на хип-хоп, култура, од аспект на тоа, чекај, тука се виновни и другите, и текстовите, и The Hood, и не знам, целата таа... Да, окей, не можеме да кажеме секогаш не, но дај да се вратиме на она што е заедничко. Не на тоа што ги разликува едни од други овие насилници, туку што е она што име заедничко на сите. Ама, апсолутно, Што да. е заедничко? Една жена со моќ никогаш не сме виделе да силувала стотици мажи, да ги тепала и да ги дрогирала. Нема таков случај. Ето што е заедничко. Така што не ќе да е до музиката, до нешто друго. Да. Да. И исто би сакала само на крајот на овој сегмент да го споменам терминот кој што се користи за овие мажи, се нарекуваат сексуални предатори. Мислам дека е нежен овој збор, овој термин за нив, затоа што нели од каде доаѓа зборот предатор? Во природата имате предатори животни, некој лав или не знам таму, кој што ќе седи, ќе чучи, ќе чека да си ја улови својата жртва, да се најаде и да продолжи. Сексуалниот предатор ќе биде исто еден човек, кој што ќе ве демне, ќе ве следи, ќе ве груминг ќе прави и така натаму, меѓутоа опсегот на неговото злостварство е мал, еден на еден. Ова не е еден на еден луѓе, ова е мрежа. Но ова е организиран криминал. Организиран криминал и затоа мислам дека заслужуваат термин кој што нивните злодела ќе ги прикаже во димензиите реални. Дали да ги наречеме масовни предатори, дали да ги наречеме сексуални анихилатори, не е важно, меѓутоа мора да размислиме за збор кој што ќе го отсликува степенот на насилство што го прават. Добро, со тоа ќе ја завршиме оваа емисија. Благодариме што не слушавте. Исто така благодариме уште еднаш на Ѓорги Јолевски што ни ја
разубави емисијата денеска со неговата интерпретација на вредите кои што ги добиваме. И ќе се видиме во декември. Кога ќе бираме маш на годината. А до тогаш Бог да ја чува Македонија.